Највисокото општенско признание Свети Климентовата награда оваа година ја добио Охридскиот македонски и интернационален уметник Јордан Манасиевски. Тоа е човек кој преку своите уметнички и ликовни излагања во многу градови ширум светот успеа Охрид да го представи и постави на светската културна мапа, со што спонтано стана наш амбасадор во светот. Граначалникот додаде дека од седомте видни охриѓани од повеќе профили кои по својот квалитет беа најдобри во споредба со минатите години, секој заслужуваше да биде одбран. We'll be right <laughs> back. Јордан Манасиевски годинава беше награден со сребрен медал за човек на годината од страна на ABC Кембридж, а пред домашната публика првпат се представи во Музејот на Робевци во 2013 година. Покрај Свети Климентовата награда денеска соопштено името и на добитникот на повелбата, како човек кој неуморно го пренесуваше фолклорот и традицијата на Охридскиот крај во низа земји во светот, афирмирајки го и промовирајки го Охрид, Слободан Крлески посхумно беше награден со повелбата Свети Климент Охридски. Вака одлучи комисијата за награди и признанија, која разгледуваше пет апликации. Патронот Свети Климент ке врати мудроста, спокојност и духовноста на овој град, додаде Пановски. Најважниот мотив за работа е задоволството кој човек го наоѓа во она што го работи, во постигнатите резултати и во вредностите што ги остава како залог за еднината. Вака ја отвори свечината прослава по повод патрониот празник на општинското средно училиште Свети Климент Охридски, веде директорката Вера Јовческа. Оваа вечер се навраќаме на сите години на низ кои сме се издигнале како училиште по високи критериуми и вредности и сме покажале дека со гордост го носиме неговото име. Остануваат заложбите да се чекори по на успехот само на по патот кој ни го постави нашиот патрон Свети Климент Охридски, додаде Јовческа. Свечината прослава продолжи со преубавата музичка програма, подготвена од страна на оркестарот и хорот на гимназијата, пошто следеше и делот на рецитаторската секција. На свечината прослава присуствува голем дел од учениците, родителите, професорите, како и представници од обштината. Прославата беше за на многуте активности кои деновиве ги имаа активистите на училиштето. Црвен разгневен, лав во златно, жолт штит со круна во горниот дел. Ова е предлогот на владата за новиот државен грб, кој ја поминал владината седница. За него гласале сите министри, вклучително и одредовите на дуи. Во сообщението на владата се наведува предложениот нов државен грб содржи црвен разгневен лав во златно, жолт штит со мурална круна во форма на тврдина во горниот дел. Причините кои се предложени во предлогот се враќање кон историските символи. Македонија и Белорусија се единствените земји во Европа кои се уште користат амблеми инспирирани од советска хералдика. Златно, жолта круна која е украсена со бисери и рубини треба да го символизира републиканското редување на државата. За да се промени символот, потребна е измена на уставот, односно двотретинско и бадентерово множество. Пред почетокот на зимата, со тоа и на грејната сезона, според правилниците за превентивно делување изработени од страна на противпожарната служба и дирекцијата за заштита и спасување, граѓаните се должни да ги чистат системите за грејење, како и котлите, вентилациските канали, аспиратори, димноводни канали, односно оджаци најмалку еднаш месечно. Од противпожарната служба ни објаснуваат дека според нивното искуство ова е релативно краток период и даваат своји препораки како и кога да се изврши истото заменик командирот Марковски нагласува дека и законски крегјаните се должни да ангажираат овластени лица за чистење и одржување на оджаците и останатите системи за грејење, со цел истото безбедно да се изврши и нагласува дека и самите пожарникари со долгогодишно искуство се доволно квалификувани за таа работа. Вондосна на интервенција за гасење на запалени оджаци, годинава до сега нема интервенција од страна на против пожарната служба, но како што вели заменик командирот Марковски, тоа се очекува со заладување на времето и засилување на грејањето, односно со поголемиот проток на воздух да дојде и до евентуално палење. Па затоа апелира уште еднаш до граѓаните да се придржуваат до правилникот и навреме да го извршат чистењето и одржувањето на оджаците.